Со проекцијата на филмот „Господ постои, името ѝ е Петрунија“, во понеделник од вечерта во Виница започнаа содржините од овогодишната културна програма за одбележување на големиот празник Павловден. На отворената сцена пред Домот на културата „Тошо Арсов“ беше прикажан филмот на режисерката Теона Стругар Митевска. Виничката публика уживаше во приказната инспирирана од настанот што се случи на Водици во 2014 година, кога Борислава Васкова го фати крстот фрлен во реката Брегалница во Штипско Ново Село, за потоа да ѝ биде одземен. Дел од програмата за одбележување на Павловден во Виница е и проекцијата на анимираниот филм за деца „Кариран нинџа“, филм кој е добитник на наградата „Роберт“ од Данската филмска академија за најдобар филм за деца и млади, како и наградата за најдобро адаптирано сценарио. Програмата за Павловден ќе продолжи со изложбата „Виница низ фотографии“, што ќе биде отворена в среда во 11 часот во Музеот Теракота. Истиот ден вечерта, настап на плоштадот во Виница ќе има групата Филч, која ќе го промовира својот нов албум „Андердог“. Настаните за овогодишното одбележување на Павловден ќе се одвиваат до сабота со духовни и други културни содржини. Финансиската конструкција за реализацијата на празничната програма изнесува околу 350.000 денари, издвоени од буџетот на општина Виница.